Само кога нешто сакаш е возможно да полеташ на крилјата на фантазијата и да стигнеш до толку различни области на човечката комуникација и битие. Маријана го сака плакатот и е јасна во секој неизим плакат. Без разлика на тоа дали поставува прашање или изјавува позиција, таа успева да го закове вниманието на гледачот. Неизините дела ја провоцираат нашата чувствителност и оставаат трајни траги во нашите мисли. Вака накратко зборува за талентот на Маријана неизиниот професор Ѓорги Јанков, раководител на катедрата за плакат и визуелна комуникација во Софија, кој во Виница ја отвори првата самостојна изложба на плакати на неговиот студент Маријана Иванова. Изложбата на плакати опфаќа 50 плакати изработени за време на студиите во Националната ликовна академија во Софија, Бугарија, под менторство на професор Ѓорги Јанков и асистент Ненко Атанасов. Темите на делата опфатени во изложбата «Импостер» опфаќаат различни видови на плакати, социјални, културни, рекламни, јубилејни, со акцент на дипломската работа, 7 плакати инспирирани од делата на нобеловецот Херман Хесе. Овие плакати, повеќето од нив веќе се изложувани во, на многу изложби во Македонија, Бугарија, некои од нив и на интернационални изложби во Турција, во Иран, во Велика Британија. И оваа вечер за мене значајна по уште една друга причина, освен оваа моја изложба, тоа што оваа вечер земам учество на интернационална изложба на политички плакати во Детройт во Мичиген. Годинава за мене беше една од моите најплодотворни години, зедов учество на десетина интернационални изложби и ми е мило што го заокружувам мојот успех со прва самостојна изложба во мојот роден град. Маријана Иванова, која во моментот е на магистерски студии одсек плакат во Бугарија, зад себе има учество на 35 групни изложби, а изложбата во Виница е во рамките на манифестацијата «Нов културен бранд 2017».